Света Анастасија била родена во Рим, во богат дом, од татко сенатор, паганин, и мајка христијанка. Од мала била воведена во христијанството од нејзината мајка, а во Христовата вера ја раководел нејзиниот учител Хрисогон. Нејзиниот татко ја принудил да стапи во брак со некој незнабожечки богат човек по име Публиј. Сакајќи по секоја цена да ја сочува својата девственост, Света Анастасија наоѓала секакви изговори, поради што од својот сопруг била мачена, затворена и принудувана на глад. Но нејзиниот дух останал силен. Таа тајно ги помагала христијанските маченици, одејќи по затворите каде што им носела храна, им ги миела раните и им ги одврзувала јажињата. Откако за ова дознал нејзиниот маж, ја ставил на уште поголеми страдања. По Божја промисла била ослободена од свирепиот маж, кога царот го испратил Публиј во Персија и по патот неговиот брод потонал в море. Тогаш Света Анастасија почнала слободно да им служи на мачените христијани и своето големо наследство им го поделила на сиромасите. Кога царот Диоклецијан го посетил градот Аквилеја и наредил да му го доведат Христовиот исповедник Хрисогон, него по патот го придружувала и Света Анастасија. На заповед од царот, на Хрисогон му ја одсекле главата, а заедно со него пострадале и трите сестри, Агапија, Хионија и Ирина. Нивните тела ги зела Света Анастасија и чесно ги погребала. По овој настан, таа отишла во Македонија и таму им помагала на христијаните. Тука, поради нејзината вера, била изведена на суд и била мачена. Осудена на смрт со глад, Света Анастасија лежела в затвор 30 дена, без храна, хранејќи се единствено со солзи и со молитва. Најпосле ја положиле врзана за рацете и за нозете да виси над оган. Пострадала во 304 година. 4 јануари, светата великомаченичка Анастасија одврзителка и другите со неа.